Јас сум Билјана Крајчевска, драматург во Народен театар Битола. Професијата драматург е исто стара како и самиот театар, бидејќи уште во антиката самите драматурзи кои што ни се и денес познати биле и актери, режисери, тоа се Еврипид, Софокле, Есил и така натаму, обрнувале голема важност на она што се кажува на сцената, односно она што се пишува. Драматургот покрај тоа што пишува текстови, треба да учествува во создавањето на репертоарот, потоа го прави концепт заедно со режисерот по повод на представата што се работи. Има еден куп активности кои што се поврзани генерално со секој збор скоро изговорен или напишан, но исто така драматурзите се луѓето кои што треба да го донесат и новиот дух во театарот, например да постојано да измислуваат, да креираат, да пишуваат работи со кои што би комуницирале со современоста. Покрај тоа што сум драматург, јас сум и сценарист. На серијата Петко бев долго време сценарист, имам театарска школа заедно со Софија Ристевска за глума и за театар. И стварно сите активности што се поврзани со театарот и со културата, гледам да земам што големо учество во нив. И се представи што сум работела многу првата, ќе ја спомнам тука, сум работела над 50 или 60 представи, од кои што поголем дел во матичната куќа во Битола, за една и немам добиено награда се уште за наши представи, добив за жени во собрание на Кендри Лијани на Стоби фестивалот ИФА. Една представа која што можам да ја изделам ми беше првата, бидејќи многу се плашев да работам, ми пишував се. Значи беше Нада Кокотович, Медеја и се запишував, имам цела тетрадка од цел процес. Тој инаку се вика драматуршки дневник. Баш би сакале да видите. Да, и баш е интересна и треба такви да има, ама не сме многу драматурзи бидејќи еден работи на концептот, на текстот и така натаму. Супер, од секој процес стои како архива. Од сите режисерски индикации, од се што се случува за време на пробите, бидејќи никој не знае дека всушност најдобриот дел од процесот се случува за време на пробата. А она што го гледате вие, тоа е крајниот продукт, меѓутоа она што се добро и лошо се случува, да речеме, натре во самиот процес. Значи би извоила таа представа на Медеја, на исто пишувана, таа беше прва режисерка која што ме воведе во принципот на пишување на ангажиран театар, каде што со авторски текстови внесуваме авторски текстови од тимот, од нас во самата драматургија на структура, односно на текстот кој што се работи. Потоа на покојниот Игор Вукторбица Бакхи или краток преглед на распадот и секако мојот текст Мариџано, работен со Софија Ристевска на ова сцена, исто по авторски материјали и соработка која што е секогаш весела на секој процес. Што да посакам за на театарот? Значи на театарот, на нашиот театар, прве на нашиот битолскиот, тоа со тој на македонскиот театар. Посакувам поголема отвореност пред секој вас младите. Посакувам комуникација со вас, тоа е многу важно. Бидејќи вие сте генерациите кои што го преземате и го надоградувате она што ние го работиме. Посакувам голема креативност и навистина светска отвореност кон светот и исто така што е многу важно поголем број на текстови, драмски текстови, поставување на македонски автори, што подразбира македонски драмски писатели и режисери. И посакувам полни сали, бидејќи единствената и основна дефиниција за театарот е да има еден што раскажува, односно еден перформер и публика. Ако не постоите вие како публика, театарот нема да постои. Благодарам. И јас ви благодарам.